63 годишна жена била нападната од сопругот со метален предмет. Вчера во 21 часот и 40 минути во полициската станица Кучани 63 годишна жена пријавила дека во дворот се мината куќа физички била нападната од незиниот сопруг со иницијали БМ од Кучани, кој употребил и метален предмет. По комплетирање на случајот против БМ ќе биде поднесена соодветна пријава, стои во сообштенијето од секторот за внатрешни работи Штип.